Големите Deep Purple доаѓаат во Македонија и ќе настапат во Скопје на најголемиот рок концерт, имено првиот пост-корона Open Air спектакл во земјава, ќе се одржи на 28 мај 2022 година. Еден од најголемите рок-н-рол состави на сите времиња, член на големата петорка, The Beatles, The Rolling Stones, Pink Floyd, Led Zeppelin, Deep Purple, ќе одржат голем концерт на стадионот на Арама во Скопје. Што да се каже што не е познато за великаните. Актуелната долгогодишна петорка, членовите на Deep Purple, пленат прво со својата креативност, имено 4 студиски албуми во последните 10 години, а потоа и со непрекинатото одржување на турнеи на сите континенти, за кои критиката е едногласна, дека како времето проаѓа, така овие луѓе се подобро и подобро свират во живо. Македонската и регионалната публика ќе може во живо да ги слушнат своите омилени хитови од Deep Purple и тоа Smoke on the Water, Hush, Strange Kind of Woman, Woman from Tokyo и други. Хитови што го одбележаа 5-децениското постоење, но е на вистина култен и легендарен бенд во музичката историја, кој што со тоа што го работи во моментот и тоа како е цврсто позициониран со своите нови албуми во сегашноста. Доволно е само да се каже името на продуцентот на последниот албум, Turning to Crime, Bob Ezrin, човек кој што како продуцент подпишува албуми на Aerosmith, Pink Floyd, Питер Габриел, Андреа Бочели и други понови бендови, како 30 Seconds to Mars и други. Навистина е раритетна можноста во една сезона да можеме да ги видиме и Deep Purple и Whitesnake во Скопје, со што се надеваме дека исполнивме желбата заедно со концертот на Пласебо во Македонија да има повеќе рок концерти отколку во изминатиот период, стои во соопштението на Avalon Продукција. Влезниците ќе бидат пуштени во продажба во среда на 23 февруари низ продажните места во мрежата на Avalon низ Македонија и онлайн на avalon.mk. Се гледаме на концертот на Deep Purple.